Согласно супражинскиот договор, ставовите на извештајот на пример, ставовите на ВМРО ДПМН не се познати. Но кои се вашите ставови? Конкретно е во фокусот на тој договор беше СЈО, работата на специјалното јавно обвинителство, Државната изборна комисија со реформите во избирачкиот список, функционирањето на медиумите и медиумски знаци кои се соочуваат Македонија и граѓаните на Македонија, презентирање на една лажна реалност дека Македонија живее во розумно општество. Кривено низ призмата на скапите очи од 60.000 долари на експремиерот Груевски. Конкретно, СЈО, ќе гласаат ли вашите приверзаници во парламентот за продолжување на работата на специјалното јавно обвинителство и за донесување на закон за заштита на сведоци кој што е клучен во постапките и во страшните постапки на СЈО? Не може без таков закон, што што тврдат од специјалното јавно обвинителство да говорат сведоците кои што се клучни во страшните постапки. Случувањето во последниве три години и преговорите и кои резултираа со пржински договор и анекси, негови, мислам, два, покажа, односно, уште еднаш потврди, дека сме млада демократија, дека нашите институции не се доволно силни самостојно да ги решаваат своите внатрешните во државата проблемите и особено да биде стабилен политичкиот систем на Република Македонија и политичките партии да бидат чинители кон стабилизација негова, а не дестабилизација. И од тој аспект ние го позовуваме ангажманот на нашите пријатели меѓународната заедница, кои направија се што можат да се стабилизира политичкиот систем и воопшто општеството во Република Македонија. Еден од оние, како резултат на тој пржински договор, една од тие појави беше формирањето на СЈО во таква форма во која се формираше. Ние имаме забелешка, еве, зашто се бориме за внатрепартиски реформи. Ниту еднаш во рамки на нашите тела во партијата не беше ставено дискусија точките кои се дискутираа во преговорите пред да се дојде до пржинскиот договор. Никој не доби легитимитет од телата на нашата партија за да се подпише пржинскиот договор. Или да се прифати СЈО во таква форма во која се формираше. Форма која се види дека е проблематична за да исполни мисијата за која е формирано. Тоа е дека тие дел од достапните прислушувани разговори на СЈО му дадоа една база за истрага која беше насочена кон нашата политичка партија. А доколку имаше СЈО друг формат на десување, да речеме трајна, негова трајно постоење, негова пошироки овластувања, можност за пошироки истражни действија и надвор од тие разговори, можност да прибави нови прислушувани разговори од други извори, не само од политичката партија СДСМ. Мислиме дека СЈО ќе беше многу поуспешно и во работата, а и ќе придонесеше за расветлување на многу прашања кои останаа нерасветлени со своја работејќи во таа насока. Ние истакнавме неколку пати став по поглед на СЈО. Сметаме дека, без разлика дали ова СЈО или друга институција во Република Македонија, сметаме дека на Република Македонија како млада држава, како млада демократија и е потребна и се потребни стабилни, силни институции, особено судски и во делот на обвинителството, особено таква институција која ќе има траен карактер и која ќе се која основна дејност ќе биде да ги следи работењето, действијата на политичките и бизнис елити во земјата, кои може би се делимично имуни на основното јавно дејност, на основното јавно видовство, но ваква специализирана институција која ќе гарантира во иднина да не се повторат дел од работите на кои бевме сведоци, дека се случуваат не само последните три години, се случуваат години наназад во дел од политичките елити. Затоа рековме принципиално на таква институција добро е да ги отвори прашањата од самиот почеток на плурализмот на Македонија па до ден денеска. И да по сите добиени сознанија за било каква злоупотреба на службена положба, властување, направен криминал, особен за криминал и така натака,
да постапува, особено, повторно, ќе повторам, кон политичките елити. Значи, дека се за разрешување на државниот републичкиот јавен обвинител Зврлевски. Барате кој е реформи во македонското судство. Марко Зврлевски, не знам до кога имаше мандат или како беше што мандатот. Меѓутоа, она што е суштинско, тоа е неговото назначување и разрешување да биде во рамки на уставот и законот. Доколку неговото разрешување е согласно законските одредби и она што е воспоставена пракса и процедура, и доколку политичката гарнитура која добива довербата да ја води Република Македонија одлучува дека треба да преземе некои мерки во некоја насока, ние не можеме да се спротивставуваме на законски поставки. Ние апелираме, инсистираме, и тоа е нашата суштина, секогаш да биде донесени одлуките на законски и легитимен начин. Има партизирано судство во државата? Само имаме прашање и од друга. Само кратко да завршиме ви сакала. Имаме партизирано судство или не? Во овој момент мислам дека треба да оставиме на судството до крај да ги процесуира предметите што ги продуцираше СЕО. Мислам дека овие денови се очекува некои одлуки во таа насока. Мене секојаш ми пречи генерализација. Партизирано судство. Што ми пречи? Ако некој судија е избран од СДСМ, тој е експерт судија. Ако некој е избран во време, зборувам на СДСМ која била на власт, тој е експерт судија. Ако бил е избран во време на ВМРО ДПМН која е на власт, тоа што е партиски судија. Еве конкретно, требаше притвори значи, за обвинетите за кои што барат или не треба? Сега ќе ви кажам, значи ви молам. Ние треба да ги гледаме поединците. Како действуваат, како работат, колку одговорно работат, колку се стручни како поединци. Генерализација мислам дека не е потребна. Вашите партиски членови зборуваат. Дали требало вака се? Тоа е истата тенденција против која се бориме. Во минатото, еве и сега моментално, политичарите си земаат за право да бидат и судии и обвинители и да коментираат што треба да одлучи судот. Ние не сакаме да бидеме такви. Затоа сакаме реформи во политичката сцена во Република Македонија. Нема што ние да пресудуваме или одлучуваме дали се потребни или не се потребни притвори. Затоа треба да одлучат кредибилни судии кои земаат плата за тоа. Да разберам. Притвор за Никола Груевски требаше или не? За Сашо Мијалков требаше или не? Ги слушавте разговорите, ги притворите знаете. Ваши членови се во вашето раководство, кој се бори? Јасно прашање. Еве ви јасен одговор. Прашајте го судијата кој постапувал по тие предмети, зошто донел мерка за притвор или не донел мерка за притвор. Он е платен од Република Македонија да одлучува во име на граѓаните на Република Македонија.